Svedoci sme na jedna séria na prepukúvania na ovie klanovi. Na što sa dolží to, ako sme nepriorovali? Значи тоа се должи на борба за превласт на територија за воспоставување пазар, ако зборуваме за наркоклановите, пошто од она што во јавноста беше достапно, се зборуваше за еден наркоклан, за друг наркоклан. Значи се зборува за меѓусебна војна, превземање на моќта поголема, односно поголема контрола на територија и нормално до крајниот потрошувач да се донесат посакуваните наркотици, да се наплатат и да се направи оној криминален приход. Меѓутоа, за ова прашање сериозно мора да се направи национална стратегија. Значи, вака работите, ако проложат, ние ќе заглавиме и, не дај Боже, еден ден ќе станеме Колумбија.